Добро вечер, петочно издание на ТОП ТЕМА. Вечер вас со пресек на настаните кои ја одбележаа неделава што е зад нас. Еве што донесуваме. Протести контра протест. Контра камп на кампот на слободата, кој што освојува, а кој што брани. Македонија на линија на огнот меѓу истокот и западот. Дели Москва на Делинденска број 2. Ова се само дел од клучните тези во кои сублимирав повеќе настани за кои што ќе дебатираме вечерва со моите гости, колегите Оливера Трајковска. Добро вечер. Љупчо Поповски. Добро вечер. И Митча Дамчевски. Добро вечер. Трајковска би почнал со вас, како што реков и во оваа најава на почетокот. Два протести, два кампа, едни за слобода, други за одбрана на демократијата. Добивме ли наместо патоказ за некаков расплет, нов заплет во овој македонски абсурд? Ако е поврзано со камповите, ми се чини дека ниту во едното, ниту во другото сценарио тие не беа поставени за да го исцртат патоказот за излез од кризата, многу повеќе да ја обележат, ако така можам да речам, територијата. Овие пред влада чекаат тој што е во владата да се замине. Овие пред собранието кои се чувари на демократијата, на некој начин веројатно признаваат дека демократијата е невозможно да се брани во институциите ако тие се демократски, па мора да се постават бодигарди надвор. Кога Сашо Мјалков би бил фин да им ги даде на располагање момците од СГС, би било веројатно повеќе луѓе со подобра организација во камповите. Не приоѓам таму од причини што секое професионално искуство, кога ќе се доблежите на концепција што не ја разбирате, има прилично вулгарни до фрлања. И јас сметам дека во овој момент ги имаат институциите и оттаму би можеле да бранат се, ако е тоа позицијата. Но ми се чини дека и на двете страни идејата со камповите се веројатно најслабите точки на приказната. Зошто? Да бидам искрена, и оној кој што е кампот на слободата, ако Груевски после толку перипетии со авионот конечно се прибере дома, би требало да му биде прв работен ден во владата. Ако уште му кажат дека надвор е прилично весело и не постои никаква опасност, има добра музика и млади луѓе, ќе поверувам дека дури 24/7 на вистина човекот ќе работи внатре во зградата, зошто да не, има одлична музика, не е агресивен говорот, има се помалку политичко, се повеќе некако преселени луѓе кои не би биле во дискотека на отворено во ова време, па се тука некаде пред владата. Има некој... Ми се чини дека тоа го препознава и Заев, и веројатно е логична најавата дека ќе му се врати повторно на политичкото и повторно ќе не пресели во 14 часот на Бихачка со нова серија на бомби. Да, има и некои најави од дел од невладините кои што учествуваа на протестот на опозицијата во неделата, кои што не се задоволни од ваквото само кампување, бараат и некои нови начини, но за тоа подоцна. Љупчо, кој е вашиот коментар? Во последната колумна сите случувања ги опишевте само со еден краток наслов, многу сугестивен. Два света, една трагедија. Па, веројатно е сугестивен. Кога пишуваш текстови, не предпоставуваш дека, не предвидуваш дека сугестивноста ќе биде клучна за читателите. Да, но веројатно насловите се бираат така. Ама кога ќе ги собереш во книга, како Ерол Ризаов, и тоа скоро 4, тогаш ќе дојде некој во ведничар и ќе рече, Боже, колку добро во една реченица било кажано се за деновиве пред години. Најчесто за доцнато ни паѓа на ум дека вистинските реченици биле кажани и на време. Добро, во право си. Значи, тоа што се однесува до камповите, ја мислам дека тоа е одржување некоја работна температура во
во двата политички блока, додека не почне вистинската разврска на кризава. Без оглед што тој пред владата изгледа повесело, посодржински, поинаку, и што го блокира целиот сообраќај, целото движење пред владата. Овај луѓе седат таму, одмарат пред собранието, но тие се тука... Предизвикува внимание и со прекинот на сообраќајот. Тие се тука да ја назначат, да ја обележат таа агенда што е во моментот во Македонија, додека не дојде, како што вика Оливера, дека повторно ќе почне таа политичка пресметка пожестока, затоа што ако се сведе на тоа кампување во пред едниот или пред другиот дом, тоа логично е дека тоа ќе пропадне по известно време. Мора да му дадеш ти некој друго погонско гориво на тие таму што седат таму, што протестираат, што некои не се вратиле дома по 2-3 дена, 4 дена. Мислам, тоа се елементарни услови за... Треба да се возбудат елементарни услови за живот. Но тоа е делот од ова што ти ја спомна, таа трагедија, што јас ја кажав дека ова Македонија веќе избезумена во бесмисленост, како да кажем. Тоа веќе се е влезено во бесмисленост. Така што, еве, во Струмица ќе има камп, вчера прочитав во Битола дека ќе има камп, ние сега ќе останат тие реалните кампови во Олешец и Градиште како неважни детали во целиот македонски простор. Тоа се чини овие од асоциација за туризам оправдано стравува дека ќе имаат загуби кој ти нава, бидејќи да. Кампувањето на место. Како да ви кажам, на езеро ќе биде пред општи. Не се грижи, ќе ги стават во туристичките рути, посебно низ Скопје, па од Камени мост вртувате на лево на десно. Само не знам како водичите ќе објаснат што е тоа што се случува, ако ние не можеме да објаснат. Пред 4 месеца, 5, кога се зборуваше за најавата за бомбите и така натаму пред Нова година, отприлика тој период, повеќето викаа дека тоа нема да биде ништо, дека ќе биде пуф или не знам, дека тоа ништо не може ги повреди, но видете сега, овие кампови се резултат на тоа драматично распаѓање на ткивото во Македонија. Значи, за 3 месеца оваа држава е растресена на сите трансферзали. Апсолутно, тука нешто не функционира владата, не функционира економијата, не функционира овие универзитетите, знаеме што се училиштата, средношколците протестира. Се во една какафонија огромна и овој дел со кампирањето изгледа како некој како некој пикник, како најнормално во најненормалноста на Македонија. Така што тие ги чекаме уште малце да видиме како ќе се развие работата до почетокот на одморите, па да видиме дали понатаму ќе останат. Ја не би верувал дека тие ќе бидат предолго време таму. Адамчески, која е вашата оценка? Протест, контрапротест, камп, контракамп, среќа што се случи Евровизија, инаку на Фейсбук главната работа деновиве беше пребројувањето. Да. За мене логичен редослед е тоа во развојот на работите по Македонија, кампувањето. Значи, имаме периоди кои се преминуваше, значи почнава прво со тие прислушувањата, па после се набиваше електрицитет во јавноста, па се најавија и кампувањата, дојде до кампување, јас очекувам сега, понатаму сигурно ќе има и нешто друго, може би нема да биде така жестоко, но сметам дека работите ќе одат уште малку кон заострување. Инаку, вчера и денес имав гости, јас колеги мој од Русија, од Руска телевизија, и посилна на приликет, нормално треба да ги видат и кампоите. Не као туристичка зона, меѓутоа, да видат што таму на вистина се случува, пошто тие дајаѓа со нека предубедување од Москва и беа вчера во... За кој кампе беа позаинтересирани? Ке го разговараме, тој руски зачин во целата криза. За двата кампа беа заинтересирани, Значи има интервјуа и во едното камп, има интервјуа и во другиот камп. И интересно е што нив им остави впечаток дека едните и другите викат не сакаме ние да се бориме едни против други. Ние сме браќа, не треба ние да се бориме едни против други.
Е, зошто стоите? Е, па ние стоиме за слобода, за демократија, против корупција, против ова. А вие зошто стоите? Е, ние стоиме да го одбраниме премиерот од Заев, заради тоа што тој е таков, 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 таков. И ќе стоиме тука се додека што треба. Значи, и овие ќе стојат, и тие ќе стојат. Меѓутоа, мислам, работите ќе се заострат. По ратом. Значи, ќе имаме заострување, може би благо, но постепено ќе се заострат работите и во камповите. Нормално, не очекувам некоја гнасна провокација да дојде до кровопролевање, како што некој пат се случува, но ќе има заострување на работите, поготово што гледаме како се одбиваат и преговорите надвор со Гајсега во Брисел, гледаме како овдека водат работите, секој си стои на своето, сите се закопани во ровови, значи нешто мора да има да се случи. Се случува ли реално нешто на преговарачката сцена, еве сега и во страсбуршки формат, бидејќи се чини дека има некакво релативно затишје? Заев објави дека прави планови за новата етапа од бомбите. И дали таа воздржаност и тоа, тој завет за молк значи дека сепак, особено во Страсбург, во овој формат кој што го имавме деновиве, нешто сепак се случува и работите почнале да се поместуваат од оно што официјално ни се кажува дека се договараат за начинот како да почнат да се договараат. Оливер? Разговарале повеќе од 2 часа за тој протокол на доверливост, што и да значи. Ми се чини дека во посериозни ситуации за Македонија, дури кога бевме на зелена маса во Охрид, се подразбираше дека за успех на разговорите не се изнесуваат надвор од вратата или најмалку не се брифираат со новинарите, па повторно протекува информации. Овој пат е навистина молк. Лично дури се воздржувам да свртам телефон, па еве да речам во доверба, ама навистина никаде нема да кажам. Затоа што ми се чини дека подобро е сега по некој логички пат да извлечеме заклучоци дали нешто посериозно се разговарало и оттаму е молкот или навистина ништо не се разговарало. Кога е во прашање Заев, тој ќе отиде на средба кај председателот, ќе подпише изјава за безбедност од тоа што се разговарало, веќе утре ден така ќе дознаеме се што се разговарало. Значи, не верувам дека разбира дека протокол за доверливост во Страсбург е посериозна работа од безбедностна изјава кај шеф на држава за која и има реална одговорност ако добро, и овој пат разговори. И овој пат на вистина говореше после Страсбург, но не кажа ништо за разлика од сите детали и пикантерија. Да, именно тоа што го кажа, навистина изгледа дека ништо, освен дека се договориле, честно, гледајќи се во очи, дека тоа ќе биде навистина доверливо. Првиот знак дека веројатно ништо сериозно не се случило, освен дека на главната ограда тие понешто си кажале еден кон друг, е фактот дека Заев најави дека ќе им се врати повторно на папките со бомбите. Јас сум длабоко убедена ако има барем една точка околу која почнале да разговараат, првата предпоставка или протоколот на доверливост треба да ја содржи и таа исклучивост дека со бомбите веќе е завршено. Јас да сум Никола Груевски, ама не би седнала ниту на една сериозна маса ако другиот има намера да си продолжи со приказната за бомбите. Двата митинзи завршно треба да ги завршат приказните со веродостојноста на доказите од аудио снимките. Заев имаше време да го затвори тој пакет, да ја покаже условно граѓанска Македонија дека ова не е проект, како вели ВМРДПМН, на корумпираната тајфа на Заев. И дека после моментот на тој граѓански протест, одлуката да им се вратите на бомбите е за мене само сигнал дека во Страсбург не се превземени никакви посериозни обврски поради кои и едната и другата страна треба да се грижат околу политичкиот процес понатаму. Може би грешам, но тоа е за мене логичкото заклучување, бидејќи
искусен човек како Хан не би сакал да книжи неуспехот од почнати разговори ако тие продолжат да бидат на овој начин компрометирани во Скопје. Попотски, кој е вашиот прашање? Значи, ја мислам дека тоа затворање на разговорите малце неодговорност према јавноста. Прво, ако разговорите се целосно тајни, тогаш воопшто не требаше ни да информираат јавноста дека тие ќе се сретнат. Ние знаеме од тајните преговори на Ицак Рабин и Арафат од 92-та, 3-та, 4-та година таму во Осло, за која никој не знаеше што се случува. Но да го земеме сегашниот пример, кога американците, Европска унија, што овој Германија и другите преговараа со Иран за нуклеарната програма во Женева. Па ние знаеме колку кафиња испи иранскиот министер Зариф, до колку саатот не спиеле, 24 саата дека биле пред... Значи, детали, кој што кажал, значи, за проблем, кој што е капитален за целиот свет. Ако овде, кога тие решили да разговараат за нешто, мора да информираат јавноста, затоа што таа е во исчекување. Тука значи... знаеме единствено дека со односот на делегациите бил 13:3. Тоа е, и тоа е малце незграбно, тоа, а бил односот 13:3, а внатре преговарали 1:1. Значи, тоа е, во основа, мислам дека ако натаму одат тие повторно да преговараат во некој, дали Страсбург или Брисел, или натаму, дека мора да има за јавноста, според мене, некакви информации. Затоа што ова исчекување, ова, да кажам, неизвестност огромна, ги деморализира сите, освен може би тие што учествуваат на преговорите. Невозможно е Македонија веќе да го издржува таа. Или ќе нема да се договорат, или ќе се договорат. А ваква тајност, па сега, дали е тоа потикнато од Европската унија, од парламентарците, или од комесарот Хан, или нашиве барале, и тоа исто така не го знаеме. Но, веќе, ако и следниот разговор биде толку тајнствен, мислам дека во основа двата кампа што се, да ги кажеме, тие два света, од едната и од другата страна веќе може да имаат и недоверби кон нивните представници. А потоа, целото тоа македонско ткиво што е поделено. Значи, невозможно, ние не преговараме тука за предавство или за капитулација на еден или на друг, туку мора за како ќе изгледа иднината на Македонија во наредниве 7, 8 месеци, 2 години, 3 години, 4. Мислам, тоа е за мене мора да се направи еден ичекор, затоа што веројатно, ако има повеќе информации, притисокот на обшеството ќе биде поголем за да склучат тие договори, да склучат договор за завршување на кризата. Вака, нив ги оставаме како да преговараат, како да кажем, за топењето на големите санти мраз на Антарктикот, па сега кои повеќе ќе земе од тие островите што се таму, што се топат, повеќе простор. Мора малце да се, ние бараме демократизација, транспарентност, одговорност, мора и тој делот од разговорите малце колку што може да им биде представен на јавноста. Вака, ако уште еднаш, два пати, мислам, ќе направат контрауслуга на јавноста. Француската амбасадорка рече да, треба транспарентност, треба јавноста да биде информирана, меѓутоа треба и доверба. Да им веруваме дека ниту овие од Европската унија како посредници, ниту лидериве немаат лоши намери. Прво, за да има доверба, треба да имаат тие партнерите кои ќе ги водат разговорите, да речеме, двете страни македонски, да имаат доверба едни кон други. За жал, во Македонија веќе долги години нити едните, нити другите имаат доверба. А што се однесува до овие разговори, тајни, тајни разговори треба да се водат со тешкаши од типот на Холбрук, од типот на Пердиу, од типот на Леотар, кој беа тука. Сега со парламентарци, кога видиш, кога водиш разговори со посврстни парламентарци, сепак тоа е парламентарен диалог, евентуално некако по-нежен, по-мек диалог, евентуално може би од Хехан, која ќе се преименачи во Европска тунија, може би притискаат повеќе, но мислам дека во случајов недостасува некој тешкаш кој што ќе знае да ги раздели ударите и на едните и на другите и да се дојде до некакво решение. Мене воопшто не ми пречи со тајни преговорите и што нема јавно со преговорите, но ми пречи што нема решение. Затоа што вака ако се продолжи, имало или немало јавност, може да се продолжи до недоле. Може би уште 4-5 месеци преговараат. Ако се преговара со Холбрук или кога се преговараше во Охрид, знаеме за колку време се свршија работите.
за многу потешко и покомплицирано. За многу потешко и покомплицирано. Да, беше потешко и покомплицирано, меѓутоа се реши. Сакам да бидеме внимателни, дури и ние како медиатори, зашто всушност сега зборуваме и зашто им ставаме волку уште дополнителни тегови, а прилично време македонската јавност отсуствуваше да ги забележува субтилностите на целиот деформитет што му се случуваше на нашиот систем. Има впечаток дека тоа ќе биде потешко за Заев, затоа што тој си ја превзеде обврската после тој митинг во недела, дека представува нешто повеќе од интересите на собствената партија. Сакаше такво учество, сега тоа ќе биде на неговите плеки малку поголем товар. Но да се вратиме на суштината на процесот. Значи, имаме представници кои на предходните избори добиле одреден изборен резултат кој едната страна го спори. Овие разговори Заев примени тактики низ кои се обиде да докаже своето тврдење вечерта на изборите, дека им должи на македонските граѓани да го објасни системскиот инженеринг и дека тој системски инженеринг го произвела една врхушка која освен систематското крадење на гласови има таленти за многу други бели. Тие ги слушавме во аудиоснимките. Сега се враќаме на политичката траса. Ние можеме да си сакаме чар од повеќе за спаните македонци дека сега ова е ситуацијата, се да решиме, но не е така. Оваа фаза е разговор помеѓу страните кои зад себе имаат бројки кои едните ги признаваат, другите не ги признаваат. Точката која е за нас важна е низ кои инструменти ние ќе дојдеме до новиот излез на избори во кој ќе го кажеме нашиот граѓански став и ќе определуваме иднината на Македонија за тие следни 3-4 години, а наврзана на легитимен изборен процес. Ние не можеме да се недовеме во решение кои ги оградува во овој момент 61 на власта и 31 на опозицијата и помеѓу тука поделените албански гласови. Дали можеме да видиме сега и нешто повеќе од се што во меѓувреме сме загубиле, го дознавме во бомбите? Тоа се преголеми очекувања. Овие луѓе на маса се да ги санираат постапките, да ги елиминираат на дворешните институции кои дополнуваат на белјата за да можеме конечно да излеземе на избори во кои ние ќе го легитимираме политичкиот проект од кој што очекуваме дека ќе не врати на вистинската траса. Претпоставам дека е многу тешко да се кажуваат аргументи. После тие избори, таа влада добила преодна оценка од Европската комисија, ако е со многу забелешки, но доби препорака. Меѓународната заедница не се однесуваше дека тие избори ги смета за нелегитимни и не ги признава. Да, имаше многу забелешки во извештаите на ОПС. Сето тоа се до некаде аргументи кои едната страна, која во овој момент камперите во кампот на Слободата смета така, тој од задната страна со Мерцедесот ке се излезе, не може да бидат доволен аргумент. Мислам дека во оваа фаза не сме свесни за комплицираноста и тескотиите кои што предстојат, а тие пред себе имаат обврска да решат ситуација во која ќе не вратат на вистинскиот автопат за да бидеме сигурни дека знаците покрај патот се точни. Прашањето е дали тие објективно ја проценуваат колку е тешка ситуацијава. Јас не можам со сигурност да тврдам дека тие политички елити што сега преговараат за тоа, дека имаат реална представа на како, пред каков амби се доведе на Македонија. Останувањето на власта или замањето на власта на одредени кругови 10-20 е само една маргинална точка во целата драма во која што се наоѓа Македонија. Мислам дека тие се уште мислат дека можат да одат уште малце подолу, додека најнаш тлото под земјата ќе се урне од што е подриено. Мислам дека начинот на кој што сега тие преговарат, дека тие дека не ја проценуваат доволно добро драмата во која што се наоѓа Македонија. Овој народ е избезумен, без перспектива, во очена депресија и не знае што понатаму со себе да прави. Ако им обезбедат ако Европската унија сега, например, донесе некаков закон, дека можат македонците да се вработуваат без специјални дозволи во ЕУ,
Јас верувам дека за една година 500.000 луѓе ќе се отидат. Ниту ќе им биде галя дали некој ќе промовира слобода овдека или ќе ја брани власта на премиерот. Значи, да, тоа мора ти е посериозно. Ја не знам, тоа не можеш веројатно со некому тоа да му го натуриш. Не, не го проценуваат амбисот во кој е доведена Македонија, да. Меѓутоа и двете страни имаат јасно бетонирани позиции. Тоа си обезбедија поддршката за тоа и со двата митинга. Секое седнување на преговарачка маса значи компромис во кој што веројатно нема и двете страни да бидат. Па прво треба да размислиш пред да, значи некогаш кога ќе кажеш некои зборови, треба да размислиш до која граница можеш да одиш после при остварувањето. Значи, ако Заев вика дека нема никаков договор додека не си замине Груевски, замислете што би се случило сега за него ако прифати, например, влада во која што Груевски ќе биде премиер. Целата таа група, сите тие десетици, десетици илјади луѓе што беа, значи, од екстремно широк спектар на македонските граѓани, ќе речат, како, зашто доаѓавме ние вам? Колку тие ветувања на Заев, прашањето и за сите, Боливера малко го спомена пред малко, колку тие силни ветувања на Заев му ставија голем товар на плеќи, бидејќи едноставно може тие луѓе кои што на крајот, ако сето тоа се сведе на пресметка на крајот на криштата партиските интереси, сето она граѓанство кое што излезе со него ќе остане без партиципација во тоа решение. Ако не беат, извинете, ако не беат тие ветувања, значи тој мораше пред тој огромен митинг таму да даде нешто понесено целата таа атмосфера од илјадници луѓе, знамиња, ваму, таму, граѓански активисти, дека мора да даде некакво ветување дека премиерот треба се замине. А од друга страна премиерот вика таму нема повлекување, ние сме таму, ќе се одбраниме и од оваа офанзива на опозицијата. Нема, ако треба, нема ништо да се попушти, нема ние да се повлечеме. Така што тоа се две екстремно спротиставени страни. Нормално беше Заев да излезе на митинг од советување, затоа што значи, фазата на приступувани разговори продолжува, меѓутоа не може на целата своја стратегија да се гради на такви приступувани разговори. Освен тоа, од него бараат и власта, мислам, и симпатизери на власта да излезе со конкретна програма, со конкретни работи, кои што тој таму ги соопшти. Okay. Добро што соопшти, иако на прв поглед изгледа дека ќе биде неостварливо, во смисла со многу, што многу работи се ветја, но ако станува збор за најави на сериозни теми, на сериозни проблеми кои ќе треба да се разрешуваат, иако врзним се работи уште од сега, а не да се чека која ќе оди некој пат ако ја земат власта. Мислам дека и нема да биде голем товар, тие работи што ги искажаш таму, тие ветувања што ги даде Заев таму дека ќе се остварат. Оливера? Не го делам мислењето. Тоа што не ми се допадна на митингот, може би како велат, по книга е тоа така, кога ќе ви се собере толку луѓе. Дека треба нешто да им ветувате, не по рецептот на Груевски кој правеше малку хумор на собствениот митинг и го гледам таму на брзина собрал неколку тези. Јас посакувам интермецо од преодна влада на која јасно и се опишани незините обем за работа. Мене ми звучат како дисконтинуитет одма, ако сака Груевски, сите нека ги укоричи, преродба во 100 чекори, манифест 1, манифест 2, нека се ги однесе во музеот на ВМРО и револуционерната борба на новото ВМРО, нека ги врами. Преодната влада за нас мора да биде интермецо, да здивнеме и од Заев, и од овие што се нарекуваат како демохристијани, кои од петни жили се труди сарканјац да ги вообличи во десна политичка опција, кои си пишуваат желби за нашите пари. Преодната влада, сакам скоро секој да знае, во 10 точки, што ќе заврши за рок кој што го договориле. Заев ќе си се врати на Бихачка и таму ќе си ги договараат програмските цели со кои што сака да се појават на избори. Да речеме во ова,
имаше понешто како и да се чувствуваш дека во секого останал да живее помалку Никола Груевски, да речеме она реченица дека ние ќе ги вратиме сите судски процеси кои неправедно ги пресудила оваа влада. Е, па тоа е отприлика исто како што Груевски си го третираше судството. Сега тоа што специјално не ми се допаѓа и што не ми звучи добро. Но се заедно, собирањето на граѓаните има една цел. Сериозно, граѓански да каже не на ваквите практики. Јасно е дека нивниот впечаток го засилиле бомбите. За жал, предходно зборувавме со поумерен јазик за сето тоа. Ние како новинари пишувавме, објаснувавме, ама не поминувало. Вака треба да ги слушнеш аудио со сите непристојни додавки, за да ти дојде некако во главата. Еден градоначелник од СДСМ, ражалостен за тоа дека проблемите се многу поголеми од тоа што го демонстрираме, ми објаснува Покумановски, Оливеро, народ е дигестивни тубус. И колку и да е невкусен описот на еден лекар, не е далеко од вистината кога ќе ги откажете сите други сетила, што значат грижа за држава која ги создава своите институции. Сега, овие требале да носат одговорност дека ние сме во амбис и тотален хаос. Бизнес заедницата до вчера беше среќна со мерките на Никола Груевски. Секоја од институциите кои треба до сега сериозно да мрмчат, горе-долу беа премногу задоволни од мерките на Никола Груевски и задолжувањето. Парите се извориштето на кризата, господарењето со парите. Зато велам дека во политичкиот процес не очекувам да излегуваме од шините и да очекуваме дека таму ќе се случи некакво чудо кое ќе рефлектира и кон другите димензии кои ги има македонската криза, а може да бидат разрешени сега на зелена маса. Ова што го вика Оливера за таа 10 точки, како рече, за таа преодна влада технична. Мислам дека од една страна политички елити, од една и од друга страна, особено владеачката, има некаков внатрешен страф дека, замислете, ако во таа преодна влада, ако дојдат луѓе кои што не се делови од партиските структури и се појават луѓе кои што изворедно добро ќе знаат да менеджираат ситуацијата во Македонија за тие 10 месеци, 15 месеци, знаете што ќе стане за тие партиски елити кои што предходно не знаеле? Тоа да го направат. Без оглед, не ќе да спомнувам имиња сега, не можеме ние да лицитирам. Ама замислете таа влада да функционира во такви тешки услови, одлично. Што би било четворка. Да си ја задржиме. Па тогаш ќе дојде, нивната политичка агенда ќе биде растурена. Што ќе речат? Ние ќе направиме подобро до кој знае што може да се случи. Може би и да почнеме преговори со БРМ таму. Мислам, можат многу работи да случат кои што ќе ги истера од шините, од колосеците политички структури. И тие во основа, мислам, дека, иако не го кажува тоа, дека во основа се плашат, дека нив може некој да им ја украде приказната агендата. Баш ми е гајле дали ќе бидат вознемирени. Наш граѓански интерес треба да биде дека ако на масата се стави попис, една преодна влада тоа ќе знае да го заврши прилично професионално и коректно и фала Богу ќе се вратиме на рамништвото дека попис е статистичка операција, а не политичка. Во точките предлагам да биде ставена Никола Груевски да го врати избирачкиот список од компјутерот на ВМРО ДПМН во државните институции. Бидејќи во државните го има оставено лажниот, а во компјутерот во софтверот на ВМРО ДПМН сме преброени до еден точно. И во преодната влада сакам да има пренос од седници на влада, отворен пренос од седници на влада. Се разбира, мојата желба е да председава на таа влада Никола Груевски. Ама за тоа се надвам ке разговараме. Значи, ние веќе имаме искуство. Првата влада на Македонија, слободна, беше од тој тип. Техничка влада, експертска влада, наречена. И политичките елити не дозволија та да го покрене знамето на демократизација на државата. Тие има економски мерки во ведеа, веќе има подготвено други документи. Закон за приватизација беше од таа влада беше подписан. Да, ама не помина. И беше изготвен. Меѓутоа,
првата коалиција СДСМ ВМРО ДПМН, она што го зборуваше ти, политичките елити, ја урна таа влада. Независно каква била, од кого била составена. И од тогаш нама почнува партизацијата на Македонија и сето тоа не врече. Од 92 година наму ние само надолу одиме токму од партиите. И тука има многу варијанти за кои што ќе разговараме по кратката пауза за реклами. Повторно сме назад во студиото со Оливера Трајковска, Љупчо Поповски и Мирча Данчевски. 5 минути траеше паузата, но не успеавме да го составиме составот на новата влада. Иако сите ја споменувате таа преодна влада, клучното прашање е која би била таа точка на топење, што ќе доведе до доближување на ставовите на двете партии до формирање на таа преодна влада и до прифаќање на тој концепт, ако ги имаме предвид оние понеделнички изјави на премиерот дека нема повлекување, нема предавање, дека нема никому да му дозволи да ужива во филмот, дека со пари може да менува влада и волја на еден народ. Мислам дека тој ќе си остави на тие ставови негови. Мислам дека и Заев ќе остави на ставовите. Точката на топање може да дојде само од натвор. Ние не сме со доволно демокраси и капацитет. Ако имаше владата или Груевски доволно демократски капацитет, тој до сега, после оно што го слушам, ќе си поднесеш оставка. Меѓутоа човекот не сака, стоја зад мене. Тие, како ви кажа, еден да имам повеќе пратеник, моја е власта. Значи, не го почитуваат малцинството во парламентот. Така што точката на топење само може да дојде од надвор и да дојде еден, оно што го кажем на почетокот, од типот на Холбрук, кој ќе ги седне двајцата и ќе им ги распредели задачите што треба да ги завршат. И тоа напише на маса, овие да ги подпишат. Само така. Значи, ние се движиме кон некако такво решение. Не знам кога ќе дојде, кога надвор од внатрешните проблеми, политички, признаење, непризнаење избори, кога безбедностниот аспект се исфрли на предната линија на проблемите во Македонија, кога застана, кога Џон Кери изјави дека во февруари дека Македонија на првата линија на огнот, значи, влогот е веќе поинако. Нашите проблеми, домашни, се веќе ставени во втор план. Значи, во тој прв план не е само безбедностниот, туку како демократијата, почитувањето на човековите права, мора да ја преплави ова парче од Балкан. Значи, во тој аспект може да дојде дојаѓањето на некој тешкаш. Сигурно нема да биде Холбрук, може ќе биде понизок. Ти тогаш се решаваше тоа пакетот заедно со Дейтон, завршувањето. Тоа ж да не забораваме, тоа се завршуваше на војна со 150.000 жртви. Мислам, ова е неспоредливо помалку од тој проблем на Балканот што беше. Но во овој проблем ние сега еманираме нестабилност во кон нашите соседи и сме ставени како пајац на играчката, знаеш, што се... Во куклен театар. И сега некој од таму тебе да настојува да се игра со твоите постапки, со твоите раци и нози. Е, тука проблемот за прашањето за разрешување на оваа политичка ситуација во Македонија може би ќе му помогне овој судир на големите интереси што се јавуваат во овој дел на Европа, Балканот. Така што тој аспект може ќе дојде некој тешка, само сега тешкаши како Холбрук веќе и не постојат. Ќе најдат. Не постојат такви булдожери. Има булдожери во однос на позицијата што може би ја има, но тој мора да има и... Ќе дојдат и со готова хартија со напишани решенија. Јас нема да заборам. Францускиот амбасадор во Македонија 2001 година кој што рече. Жан-Франсуа Терал. Тоа беше. Терал. Јас со него правев интервју и ми рече дека преамбулата на македонскиот устав ја напишале за време на појадок со дали Леотар или друг француз беше тогаш. Не може, а вика, тие таму во Охрид за стогла, се седнахме ние 20-та вика на тераса, вика, додека доручкувавме, ја направивме преамбулата и ме поднесавме и ја подпиша. Така ќе ја направат. Оливера?
Не знам, до сега Андов е малко по-талентиран, па запишува, па пишува мемуари, книги, издава, предпоставам нека. И другите, ви на Црвенковски време му е да почне да забележува нещо, настаните се отдалечуват, имат и тие шо да напишат, како се деле на маса, ти го нацртале знамето. Еден вика ја го цртав, друг вика не, аз ги разделив, така да. Има веројатно много, много такви сведоща, кога во една фаза, пред да отпочне ова, зборувавме за робусно присуство, ми се чини, не мислевме за дзверка, име, формат, туку зборувавме за друг тип на присуство, не вака меко европско. Јас абсолютно ги разбирам европските пратеници. Европскиот стар континент платил во крв да дојде до ситуацијата да верува во инструментите на парламентарната демократија. Не, не понижуваат кога не велат дека може парламентарен институт да заврши работа. Ама тие предолго се лажани со лошите извештаи кои ги испраќаше и Европската комисија одовде, како нешто малку им фали, болежливи се, никој не напиша дека погребана е институционално Македонија и ова на што сведочиме низ бомбите е обдукција кога го откопуваме тоа одново, задоцнета обдукција, мислам, за да видиме што се траги и повреди настанале, за да се доведеме во таа ситуација да констатираме сега смрт. Тоа го кажуваат, ама се чини дека никој повторно не ги слуша. Бидејќи оно што постојано се повторува во секоја порака, сакаме конкретна истрага на наводите, тоа никој тие, на тоа не реагира. Тие се дел од проблемот. И дури имаме една ситуација во која што луѓето кои што поднесуваат оставки, наводно за да помогнат во разрешувањето на кризата, се централ, едни од централните фигури во тие снимки и тоа што се случија, тоа што се слуша, премиерот еден од нив, односно господинот Мијалков, го носи како дел од 13 члени од преговарачки тим. Да му го држи стравот, за тоа го носи, за тоа е така 13 луѓе стравот да му го држат. За тоа што ќе биде на преговорите, како ќе биде. Меѓутоа, со тоа се праќа и порака. Ако го разрешувате, на митинг не е кажувате... Уште Мијалков не е разрешен. Во вторник треба да го разрешат. Да, добро, поднесе оставка, во вторник ќе го разрешат. Ако, ако најавувате дека тој си поднесува оставка, вие на митинг велите ни крив, ни должен, без никаква вина, без докажена вина, тоа го направивме еве како чекор кон решавање на кризата. И сега... Самото негово присуство таму е порака која што дипломатите поинаку ја читаат. Па не само, не само неговото, таму беше и Зоран Ставровски, Никола Тодоров, Владко Ѓорчев, овој Мартин Протуѓер, Никола Поповски. Значи тие се делот министерката не беше. Таму се тие делот приказната заедно. Знаете што, ова сега кога ќе се донесе договорот за надминување на криза, бидејќи мора да има. Таму нема да се потпише Илија Димовски. Таму ќе се подпише Никола Груевски и Зоран Заев. Значи, кога ќе се подпишат, не може веќе тој да било кој да го прогласи тоа дека е туалетна хартија. Знаеме, не 2001-ва, кој ги подпиша? Значи, клучните лидери во Македонија. Ако го подпише Илија Димовски како парламентарец, тој може после што да каже, тој што сака да каже, но ти веќе гарантираш во, со друг капацитет дека ќе го спроведуваш и следните избори што ќе дојдат и таму 100% ќе има клаузула дека ќе ги признаваме изборите. Не, веќе маневарскиот простор е абсолютно стеснет. Ти не можеш сега, која ќе понатаму, било каков разговор на било кое ниво во Европа, ако ти после својот подпис го негираш тоа што си го подпишал, ти си веќе отпишан за било што. Апсолутно си отпишен. Не може со тие, да речем, не маловски финти, туку маловско однесување. Вите, тоа што не може, не може да помине. Тие еднаш, два пати имавме еден договор кога за 24-ти кога го договара, па после за мартовскиот договор, па после повторно се во ховици се сетјаваме како леташе тука, како Flying Dutchman, баба, лета, прај. На крај се договори, ама никој тоа, значи тоа беше од на со ниски ешалони завршена работата, иако преговараа главните луѓе. Значи таму се доаѓа како некој договор со двајца сведоци, како што беа Пердју и тука и Солана и Робертсон и така натаму. Веќе ти мораш да го остваруваш тоа што ќе го подпишеш. Нема бегање назад. И сега тие, веројатно, што ви кажам, че дали страфно чуват, сега се бараме местото како... Ништо не заклучиле дипломатите од таквото поведение на Груевски. Толку пати има направено непримерни инциденти, дова дури е фолклор кој можеше да се предвиди.
тоа што ме изненадува е дека Мјалков не е на ти со својата суета. И фактот дека му е земен чаламот на скопските улици, има сега потреба да прошета, на крајот излегуваш од делегацијата, да помислиш дека е бодигард на делегацијата, кога е јасно каков е составот. Ми се чини дека тоа беше повеќе порака за внатре, по тезите од прилозите на Сител и на Канал 5, сега ќе видите кој е Сашо Мјалков, па не е доволно што на нашите улици е замачкан неговиот лик, тој е првиот шеф на тајната полиција, на кој што сите птен му го знаеме ликот, со бомбите ни се доразоткри и карактерот. Мислам дека ова е повеќе демонстрација кон Вамаровското братство, нека братот е тука и ќе игра топ сега на сите теми. Никола Груевски, по мој впечаток, беше исклучително внимателен во оваа криза и знам дека тоа сега ќе изгледа како дали сум нормална. Никола Груевски направи се што можеше да се предвиди во прстенот околу таа така наречена квадратура на политичкиот круг. Тој со ништо не се загрози себе си и своето место на преговарачката маса. Тој не направи ниту еден потек во рамките на опасното поле на политиката. Тоа што тој си врска на митинзи, па се симнува, па мајката му вика «Браво, сине!» е фолклор кој што мора да го разбереме. Не е лесно сега во нивната ситуација. Никола Груевски е апсолутно свесен што му се случува. Никола Груевски сепак успева во целата нервоза да ги фати последните 5 минути за да одигра нешто што го одржува на масата. Тоа се трите оставки, и итно закажаната седница за реизбор и парламентарниот институт. До тој момент, до тој ден, и пораките на Хан беа дека тоа ќе да биде доволно. Е, сега имаш место на масата, продолжува понатаму разговорот. Јас лично мислам дека тоа обсесивно ќе се бори за позицијата премиер. Во приодната влада. Таа треба да му биде дадена. Јас лично тоа го дефинирам, така ќе сведочиме за падот на Никола Груевски. Не сакам да си отиде во новиот голем кабинет во новата зграда и да ни се подсмева без обврски кој што ги превзел во политички договор. Сакам да биде потрошен впечатокот за Никола Груевски. Јас сум длабоко убедена дека ќе сведочиме дури тогаш, дека тој човек, освен пудлици кои ги избирал на интервју, невозможно е да управува друга пирамида. Таа инаку и сега е распадната. Операција која што Заев тешко ќе ја продаде. Е, сега знаете како. Бидејќи зад себе го нема само централниот одбор, туку има и дузина кампери пред влада сега, кои што од него очекува нешто друго. А што ми гали што ќе продава Заев? Ако тие пак сакаат да се спасат себе си пред своите, нека го слушаат Лјупчо Георгиевски. Он има најдобар рецепт и за Груевски, и за Заев. До моментот на нивното политичко решение, ние мора да го браниме граѓанскиот интерес. Ми се чини дека сега тој без кон Груевски попречува да се види дека останувањето на Груевски на таа позиција со една исклучително видоизменета влада, по мој вкус со пренос од седница на влада во која во негово присуство ќе дознаеме се за неговите финансии, а тој не ќе може другиот кабинет да вика политички реваншизам или слични глупости, ќе сведочиме за полмеко паѓање. Ама тоа предпоставува дека министерот за финансии би требало да биде од друга партија. Тоа е малку... Во оваа ситуација се знае дека втор човек во државата секој е министерот за финансии. Не само секоја нормална држава. И како беше во... сите луѓе на председателот што неодамна го даа авто, значи кога му вика Марк Фелт на Боб Вудвор, follow the money. Значи кога ќе почне да се следат парите, кај одат, тоа целиот систем се разоткрива. Значи ти тоа Оливера што го кажува има логика, целосна логика. Значи ти кога ќе почнеш да расправаш на тие отворени седници што ги заговара, како се распределуваат парите? Како ќе одат за барокни фасади? Како за ова, како за она, ти видиш дека се е тоа ствари илузија. А ако некој таму се спротивстава, ако таму има гласање, ако, мислам, ќе се демаскира. Но ја не верувам дека ќе желби дека Груевски ќе... Замислете на маргините на средбата да се сретнале Хан и Зоран Ставревски, да му објасни тоа лудаците што трошат за чоколадо. И за мене, што никој дури не е професионално не ја регистриравме, најстрашното сведоштво од бомбите за мене е признанието на Зоран Ставревски дека ги шминка
влезните, приходите на приходната страна на бюджетот. Ако тоа го признаваш во разговор, пошто мораш да направиш гимнастика за да ги задоволиш потребите на Никола Груевски, се воланецот после е фалсификувано. И GDP-то, и од тоа процентот на бюджетскиот дефицит. Ама тоа не е веќе тајна за Брисел, бидејќи он има грчко искуство и знаат убаво како тоа се. Граѓаните тоа не ги вознемирува. Тоа не е нели забавна, не е естрадна епизода. Одиме со уште една кратка пауза за реклами и се враќаме повторно на нас. Добре дојдевте назад во студиото. Во сето она што ни се случува, имаме и еден дополнителен руски зачин. Зачестените изјави кои што доаѓаат од страна на Москва, последните изјави на министерот за надворешни работи Лавров, кои одат до оние сценарија кои што мислевме дека одамна сме ги заборавиле, дека се сеништа на минатото за поделба на Македонија и така натаму. Имаше и отворени изјави за поддршка на премиерот. Кого штити Москва? Или денска ББ, или собствените интереси во регион? Москва се штити себе, се секоја голема сила си гледа своите интереси. Мислам, сека држава што држи до себе, си ги штити своите интереси. И јас сметам она што го кажува Лавров за Македонија, тоа повеќе се однесува на Украина или Балтичките земји. Затоа што Украина според со Минските договори сега треба да се почне да се преговара за федерализација евентуална, за автономија, за давање право на рускојазичност и на русите таму на околу јазикот. Значи второ проблемот со Балтичките земји. Таму има многу голем број, по 30-40% исто рускојазично население. Јас бев неодамна во Рига, па таму на улиците повеќе се слушаа руски, отколку латински јазик. Каде е во тој контекст на иконографија од понеделничкиот митинг со руски знамења, мајци на Путин? Овие нашите се поведуваат, мислат дека е Путин трча назад не поддржи. Никој нас нема да не поддржи. Ни Путин ќе не поддржи, нити па Америка ќе не поддржи. Ако ние самите не седнеме да го направиме со помош на овие што до сега за кои што зборуваме, нема да не поддржат. Тие, неодамна, после две години пауза, државниот секретар Кери отиде во Сочи. Ја видов фотографијата, колку беше радосен Путин што му дошол на гости американскиот министер за надворешни работи. Тие имаат поголеми интереси. Интересите ти ними се како да се реши Сирија, интересите ними се како сега во јуни треба да почне да се подпише договорот и да стапи во сила со Иран за нуклеарното оружје, и го имаат проблемот со Украина. Ние се мислиме дека Македонија е центар на сите во светот и сите околу нас се вртат и сите леле, кутра Македонија живе. Јупче бевме ли наивни кога државниот секретар Џон Кери пред извесен период ја даде онаа изјава дека Македонија се наоѓа на линијата на огнот, бидејќи сега многу работи се испомеша, особено и со Кумановската криза, па сега го слушаме Дачич, тие ги воскресна теориите за големо албанскиот национализам, руските обвинувања дека сето ова е масло на Западот заради Јужен тек, Турски тек и така натаму. Значи, ја не би го квалификувал тоа како наивитет некој наш, туку како неспособност да видиме што се случува надвор од Табановци или погоре. Значи, имаме Македонија е избрана од Русија во овој момент за да изврши големо дел. Па секој ден Лавров дава изјави за Македонија. Па не дава толку, една Палмира во Сирија падна во раците на ИСИС, најзначајното археолошко културно наследство на Блискиот Исток. Само 6 соопштенија од почетокот на мај до завчера, еден прецизен амбасадор мој гостин во среда, така избра. Вчера тој во Советот на Федерацијата зборуваше. Денеска има друга изјава. Мислам, тоа е екстремно пододирање на ставовите во толку краток период. И сега ние треба да забележиме дека ние сме најслабата Македонија, растресена како безбедносно, идентитетски, мислам идентитетски, не во смисла ние како идентитет, туку каде да припаѓаме, дали кон Запад, дали на тоа некое помало малцинство кон Исток. Будимпешта, Белград, Скопје, Атина, таа е оската на која што сега удира
Русија. И мислам, ова вмешување во, во условно речемо, на тешните работи на Македонија е непримерно. Непримерно. Ние немаме ни една изјава од било кој наш западен пријател, и како кој што со такви зборови ќе навестува дека Македонија може да се предаде, па дури Бугарија ќе. И само уште нешто да кажам. Значи, ние имаме стратегиски договор за стратегиско партнерство со, со Америка, подпишан на 7 мај 2008, во која што Америка цврсто ја гарантира унитарноста на земјата и неповредливоста на границите на Македонија. Сега другата страна... И бидејќи сме при крај, сосема на кратко, имаме една ситуација во која што шефот на бугарската дипломатија го повикува рускиот амбасадор, за да му врачи... Бугарија ти гарантира Македонија. Да му врачи демарш. Во Македонија имаме денеска, немаме време да ги прочитаме, но реакција на американската амбасада, која што вели е, тоа е абсурд. Предмалку се огласи и германската амбасада со, во слична конотација. Имаме сообщение од македонското МНР, во кое што името на Москва дури не се споменува, туку се вели некои изјави од надвор кои што дојдат. Ми се чини дека Лавров не заврши голема работа. Во кој контекст? Кој да дојдеше од Брисел, кога сака фоторобот од Груевски, не вика Ердоган или Путин? Кој? Од кај да го знам? Кој, мислам? Иеко постојано мислам дека многу попривлечна му е улогата на Османлијата. А нема тој многу заедничко како да се споредува со, со Путин. Лавров, прво, заклучно со денешното сообщение, господе моја зема, работете на Ристо Никовски. Значи, уште да приговараш дека делегација на ОПСЕ, без да ги праша чаушите во ОПСЕ, дошла да го распрашува Никола Груевски. Никола Груевски веројатно се пожалил таму некаде. Па тоа цел еден круг преку српскиот министер Чварци и Опанци, и тоа се заедно, само ги покажува истиот тип на нервози. Ова е единствената епизода во која имам потреба да се чувствуваме малку помодерни, дека го живееме в истинскиот век. Србите им споменеш ли албанец? Секој тргнува да ти ја опишем, како тие да го имаат сиот авторското право на опишување за намерите на албанците. Лавров им заврши работа на центрите во Брисел, дека тој тип на патернализам ке мора да биде пресечен, а македонската влада, ако знаеше да го осуети тоа навреме, вистинскиот момент за давање протестна нота беше денот на интервенцијата во Куманово, кога во тој ден беше недозволиво начинот како Руското министерство за надворешни работи го дефинираше извориштето на таа та криза, а потоа се друго само е продолжение кое што се налепи. Го газиме терминот сосема кратко, ќе остане Кампов на прашање од милион долари. Ова ќе остане Кампов на жешкиот скопски асфалт или очекувате побрза завршница? Цело лето, мислам, дали ќе остане или се ќе се среди многу пора. Ох, ова не е прашањето за милион, за милион. Јас навистина Кампот него доживувам како клучното сега во овој момент. За мене е најважно, да речеме, на 26-ти овие двајцата што ништо дека не разговарале во Страсбур, што ќе им кажат на овие другите двајца што ги чекаат во клуб на пратеници. Оти ми се чини дека на втората средба тета-тет не може да се оди без некаков мандат со овие другите двајца. Би било потполно неразумно да се собирате во состав четворка и да си трепкате, да си го размислувате следниот пат до Страсбур, или ако тој биде овдека во Скопје, така да очекувам од вторник да не стане појасно прашањето за милион долари, ќе си одиме ли на одмор, а тие сепак да ни се симнат од глава, да биде завршен главниот политички чадор на темата. Попуск. Ја не знам дали ќе биде, ја не сум доволно убеден дека од вторник ќе не биде појасно. Мислам дека ќе чекаме. Во смисла дека ќе протечат информации, може би ќе протечат, но да не забораваме, се доближува полека јуни, состанокот самито тој што е полугодишен, кај што треба се направи ревизија на, на заклучоците или така натаму, на Европската Унија, некаков извештај ќе треба се поднесе таму до, до ЕУ, до лидерите на ЕУ. До тогаш очекувам дека некои работи ќе влезат во некој, во, во некој колосек. А камперите ќе останат. Убаво време, летно е нека... Како симбол да, сега на... Камперите ќе останат додека... Јас ви кажа, и на почеток, дека очекувам блага ескалација на
состојбата со кампоите и која веројатно може би да придонесе кон побрзо разрешување на и резултат да дадат овие преговори што се. Ви благодарам на тројцата што вечерва бевте мои гости и почитувани. Тоа беше се во вечерашната топ тема. Со нови содржини се гледаме од понеделник. Останете и натаму со програмите на Телмо.